И тоа на бонг. Не знам дали знае тука некој шо е бонг. Знае некој? Шо бе не? Не лажи. Бонг ја знаат тука некои, само се ќутат, насмеани од уво до уво. Се надувале и дошле. Одлична публика, не сум била со ваков настап. Тоа е повеќе комично шоу. Приметивте дека само по себе е потеатрално. Од таму и тргна тоа. Јас направив театарска представа пред 3 години, као монодрама, комична, и тоа излезе дека е некој тип на стендап и така всушност влегов во тие води. И ми стана многу интересно и публиката тоа го препознава и ете полека, полека растам во тоа и ми се допаѓа. У Карпош, кој театар у Карпош? Драмски. Е, така, у драмски се вработи девојчето. Ај, можда и ајде. Мрвак поубаво кога ќе подразмислам. У тоа драмски може да се облекуваат. Џере, ти најубаво у театар за деца и младинци се вработиш. И искрено, многу убаво, убаво е во Паланка, е многу убаво, убав град е, чисто е, убави се градбите стари, луѓето се многу позитивни, насмеани, се гледа кога дишат чист воздух луѓето и кога се хранат здраво, одма различно вибрираат. Насмеани луѓе со убав хумор, директорот прекрасен човек, навистина ги разбира работите, значи човекот е одличен, морам тоа да го напоменам. Благодарност огромна до него. Абе, не се курчи, бе. Бе, шо има врска, бе? Макдоналдс. Макдоналдс, абе, лепота е Макдоналдс, бе. Фронтално напред сум наместена на каса. Крупен кадар. Културата е тоа, да сме свесни, да сме свесни за изборот. Така. Така се курчев, се курчев и на крајот отидов во Германија да чистам вециња. Ама како ги чисте? Светеше. Млади има, сигурно имате средношколци што сакаат култура и уметност, што можат да направат неколку такви настапи, концерти, представи, што може да бидат од хуманитарен карактер, но може и така плюс да се соберат некој дел од тие средства што се потребни. А иначе да, дефинитивно супер ќе ви дојде тоа и браво за иницијативата, тотално ве поддржувам, браво. И супер, многу убаво, многу убаво се изнасмеавме, мислам сите многу убаво си поминавме и благодарна сум, фала ви на сите за гостопримството. А вие таму позади, шо мислите дека нема да стигнам до вас? Сега сите еден по еден, сега сите еден по еден ќе ве фатам. Нема бегање. А, се упрвам, дали?